Дрво падна врз жена кај поранешна Нова Македонија. Жената на скопските клиники не е во животозагрозувачка состојба. Како последица од силен ветер, дрво падна и кај Веро Џамбо, па направи проблем за возачите затоа што се блокираше улицата. Паднати дрвија, блокирани улици и оштетени автомобили. Ова е епилогот по денешното невреме во главниот град. Од општина Центар информираат дека тие веднаш ги пријавиле паднатите дрвија до јавното предпријатие Паркови Зеленило, а на нив останува да расчистат. Во Центарот за управување со кризи добиени се повеќе пријави за штети предизвикани од невремето. Паднати се 16 дрвја, оштетени се 3 возила, регистрирани се 7 откачени кабли од бандери, 3 кровови се оштетени, како и регистрирана е повредена едно лице. Скинати кабли од бандери предизвикаа пожар кај депонијата Вардариште. На место интервенираат возила од противпожарна единица. Невреме проследено со силен ветер, дожд и град попладнева запати Битола. Во центарот на градот силен ветер урна дрво кој оштети автомобил. Паднати се и билборди, а во градскиот парк имаше скршени гранки од дрвја. Пред невремето на околните ридови збувнаа 2 пожари во непосредна близина на градските населби. Екипите на територијална противпожарна единица интервенираа на двете локации, а дождот помогна пожарите да се стават под контрола. Од општина Битола информираат дека штабот за заштита и спасување е ставен во целосна функција и со својата оператива действува на терен. Од управата за хидрометеоролошки работи најавуваат дека попладнево и во текот на ноќта на повеќе места ќе има нестабилно време со пороен дожд и грмежи. Нестабилно на повеќе места со пороен дожд и грмежи, а локално ќе има и поинтензивни процеси во форма на невреме со интензивен пороен дожд, силен ветер со нестабилноста кој ќе надминува брзина и над 70 км на час и појава на град. Во текот на изминатата недела исто така имаше силни невремиња кои предизвикаа големи штети.